Во најдобрата игра прикажана во спортската сала Никола Карев, фудбалерите на футсал екипата на Кочани одигра само нерешено против лидерот на табелата, екипата на Цико од Стојаково. Во неверојатна футсал драма Кочанчани примија гол во последните стотинки од натпреварот и го прокоцкаа водството од 4 спрема 3 што го имаа во последните 3 минути. Гостите со постигнатите 4 спрема 4 презадоволни си заминаа од Кочани, бидејќи во градот на оризот најголем сојузник им беше среќата. Домаќините на два пати ја кршеа нивната статива, потоа на 2 спрема 0 поведоа по автогол на Петров. Потоа и кога сите во полната спортска сала ќе ја видеа топката во нивната мрежа, таа на волшебен начин завршуваше покрај голот. Тоа што радува по овој натпревар е фактот дека кочанската футсал екипа игра се подобро и стекнува значајни искуства во овој нов спорт. При тоа постигнува солидни резултати и редовно ја полни салата со публика, што е ново спортско доживување на Кочанчани.